Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите трилер торта. Почнуваме со подготовка на првиот пандишпан. Во сад за матење ги кршиме јајцата. Го додаваме шеќерот. Матиме со миксер додека не се растопи. Ги додаваме брашното и оревите. Потоа ги додаваме чоколадата во прав, претходно подготвениот мелен грилијаж и прашокот за печиво. Мешаме со лопатка додека смесата не се соедини. Смесата ја ставаме во тркалезна тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме вториот пандишпан. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Со миксер ги матиме белките. Во садот за матење го додаваме шеќерот. Откако ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Потоа ги додаваме оревите и бисквитите. Мешаме со лопатка додека смесата не се соедини. Смесата ја ставаме во тркалезен калап за печење обложен со хартија. Калапот го ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме третиот пандишпан. Лимонот го цедиме во цедалка. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Со миксер ги матиме белките. Во садот за матење го додаваме шеќерот. Откако ќе се растопи, го додаваме лимоновиот сок. Го исклучуваме миксерот. Смесата ја ставаме во тркалезен калап за печење обложен со хартија. Калапот го ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Почнуваме со подготовка на филот. Во тенџере на оган налеваме 300 милилитри млеко. Го додаваме шеќерот. Нишестето го додаваме во преостанатото млеко во мензурата. Ги додаваме ванилиниот шеќер и 10-те жолчки. Мешаме со жица за матење. Потоа непрекинато мешајќи со жицата, во зовриеното млеко ја додаваме содржината од мензурата. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја додаваме во тенџерето. Мешаме со жицата додека не се растопи. Во длабок сад го ставаме маргаринот. Го додаваме шеќерот во прав. Матиме со миксер додека маргаринот не стане пенест. Потоа го додаваме извадениот крем. Матиме со миксерот. Потоа ги додаваме оревите. Откако филот ќе се соедини, го исклучуваме миксерот. На чинија за торта го ставаме првиот пандишпан. Го сечеме на половина. Кората на чинијата ја премачкуваме со фил. Врз филот го ставаме вториот пандишпан. Го филуваме. Го нанесуваме третиот пандишпан. Премачкуваме со фил. Врз филот ја ставаме втората кора од првиот пандишпан. Целата торта ја премачкуваме со преостанатиот фил. Во сад за матење го ставаме прашокот за шлак крем. Го налеваме млекото. Матиме со миксер додека шлак кремот не ја добие потребната цврстина. Потоа го полниме во готварски шприц. Со помош на шприцот со шлак крем ги украсуваме страничниот дел и горната површина на трилер тортата. Декорираме со сечкани ореви. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа и 30-ина минути. Добар апетит!